Дали може да се почине од скршено срце? Скршено срце е тагата која остава последици кои не се само од емотивна природа. Сѐ повеќе истражувања ја поврзуваат состојбата на тага со зголемен ризик од срцеви заболувања, рак, па дури и проблеми со меморијата и дигестивниот тракт. Истражувачите од Институтот Каролинска во Шведска анализирале податоци за родителите на повеќе од 800.000 деца родени меѓу 73-та и 2016-та година. Заклучиле дека на ожалостените родители може многу да им помогне поддршката од семејството и здравствените работници. Скршено срце буквално крши срце, е едноставниот заклучок на доктор Ден Веј, епидемиолог на институтот. Поединците кои изгубиле член на семејството се изложени на срцеви заболувања, инфаркт и мозочен удар, тврди тој. Истражувањето, објавено во списанието Јама, опфатило 1 милион луѓе во Шведска и Данска. Откриено е дека чувството на тага доведува до 41% поголем ризик од развој на срцеви заболувања, доведува и до 30% поголем ризик од мозочен удар, а ризикот е најголем во првите 3 месеци по загубата на саканата личност. Според научниците, причината за смртта на саканата личност нема никаква врска со причината за проблемот кај ужаленото лице. Објаснувањето на експертите е дека тагата може да се манифестира како физички стрес врз системите на органи и имунолошкиот систем. Неврологот Стивен Адлер вели дека ова може да објасни зошто луѓето почесто се разболуваат во периоди на жалост.